Групацијата за производство на пластични кеси и материјали истакнува барање за целосно одложување на примената на Законот за управување со пакување и отпад од пакување, бидејќи е донесен без консултација на приватниот сектор и погодува цела индустриска гранка. Со новиот правилник за стандардите за биоразградливост кои треба да ги исполнуваат кесите за носење на стоки, употребата на оксо биоразградливи кеси останува до 1 јуни 2023, а потоа треба да бидат заменети со биоразградливи. За тоа да се обезбеди, потребни се дополнителни инвестиции, обука на вработените, а дадените рокови се премногу кратки. Потенцираат од групацијата. Производителите на пластични кеси се соочени со големи проблеми, бидејќи голем дел од нарачките се откажуваат, со што значително се намалува обемот на работа. За надминување на состојбите, групацијата истакнуваат неколку барања упатени до Министерството за животна средина. Да се укине надоместокот од 15 денари, бидејќи не само што нема никаква пазарна логика, туку и е многу повисок споредено со другите држави. Компаративната анализа која ја направивме покажува дека цената на кесите во Србија изнесува 7,5 денари, а во Грција 9 денари. Сметаме дека зголемувањето на цената треба да биде сукцесивно во етапи. Потенцираат од групацијата.